Здруженијето на пчелари Пчела од Куманово активно функционира 52 години. Актуелниот председател Горан Митевски за телевизија Плус раскажува дека е задоволен што се активни и на едукативен план со низ активности, но и што бројот на пчелари постојано расте, па веќе имаат над 80 членови. И покрај ова лош период со ковид и со овие рестрикции што ги имаме и ограничување на средби на движење и така натаму, да сепак успеавме да реализираме неколку проекти, меѓу кои овој пчелниот парк кој што се наоѓа на градскиот кеј, каде што граѓаните може да се информираат за значењето на пчелите, за значењето на биодиверзитетот и за значењето на овие посадени сега се во мирување, нели, овие растенија, овие дрвца кои што се тука, кои што се едни од помедоносните и кои што се значени за пчелите. Понатаму реализиравме еден втор проект кој што е токму и така се носи име да им помогнеме на пчелите. Тоа е финансирано од влада на Република Северна Македонија. Помошта на пчелата ја согледавме преку пошумување, односно засадување на медоносни дрва и грмушки и со соодветна прихрана на пчелите во периоди кога се без храна од природата, кога нужда, кога не наложува да им помогнеме на тој начин. Здруженијето и лани, покрај лошите услови, ја организираше традиционалната манифестација Денови на мед. Имавме многу слаб одзив од очекуваната бројка. Очекувавме 30-тина членови дека ќе се пријават, меѓутоа едва 10-тина се прибравме, со главна причина немање на доволно мед. Значи, изминатата година беше во поголемиот дел од Кумановскиот регион беше катастрофално. За наредниот период, плановите се Сдруженијето да продолжи да им помага на пчеларите и пчелите, да се подобри пчелната паша, да се произведе млад кадар кој во иднина ќе може да работи со пчелите. Од Сдруженијето се надеваат и дека наредните години ќе бидат подобри и нема да се јави недостаток на мед и медоносни производи.